Втор ден светско првенство. Македонија ремизираше на стартот против Унгарија со резултат од 27-27. Чешка и Швајцарија одиграа нерешено 17-17, Египет со 39-25 ја декласираше Аргентина, Холандија пресилна за дебитантот Гвинеја со 40-23, а пак Португалија го доби САД со 30-21. Хрватска ја декласираше селекцијата на Бахраин со 36-22. Германија во дербито на колото ја декласираше Полска со 35-28, а пак домаќинот Норвешка изненадувашки загуби од Бразил со 26-29. Македонскиот ракомет завиен во црно, ненадејно почина Александар Јовиќ, поранешен македонски репрезентативец и тренер на Пролет. Јовиќ со Еврофарм Пелистер ја освои титулата во Суперлигата, останува запишан во историјата на македонскиот ракомет. Прволигашот Гостивар го представи првото зимско засилување, се работи за повратникот Антонио Калановски, 30-годишникот доаѓа од редовите на Брера Струмица. Во снежни услови денес второлигашот Нова ЦИК ги започна подготовките за втори дел од сезоната. Во следните денови претставување и на првите засилувања. Прилепска победа се засили со тројца играчи за пролетниот дел, се работи за Насаф Шабанов, Петар Петроски и Метин Керими. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.